Македонска компанија изразила интерес за инвестирање во изградба на хотелски објект со спа центар во Кочани. За тоа веќе прибира соодветни технички податоци за можностите проектот да се реализира. До комуналното предпријатие Водовод веќе доставило и барање за капацитетот што тоа може да го понуди за користење на геотермалната вода, чија просечна температура е 72 степени Целзиусови. Таа со цевковод веќе е донесена во непосредна близина на централното градско подрачје. Во планираните активности на работната единица Геотерма, што е дел од Кочанското комунално предпријатие, за наредната година е зацртан проект за нов засебен цевковод до објектите на поранешната компанија Југотутун. Тој ќе биде наменет за потребите на постојниот концесионер на градскиот базен, за хотелот Аледар во непосредна близина, за кој веќе е обезбеден приклучок, како и за нов хотел со спа центар. Хотелот спа центар е предвиден некаде, информација ни побара од Камфут, дали можеме со кукави количества на топла вода можеме да ги снабдуваме. Тоа е некаде на локација, некаде од прилика кај старите монополски згради. Таму некаде е предвидено тоа да се прави. И имаме одговорено позитивно. Сега, се уште тоа е во фаза на нивен проект. Стоиме спремни на располагање за да го реализираме. Со проектот за нов цевковод и најавените нови корисници на геотермална вода, системот би бил во функција во текот на целата година, наместо како досега во текот на грејната сезона. Предвидена е и изведба на повратен цевковод со кој искористената геотермална вода повторно ќе се враќа, односно ќе се реинjектира во земјата. Инсталираниот капацитет на системот Геотерма е 300 литри во секунда, а во моментот геотермалната вода од него се користи за загревање на 3 јавни објекти, на оранжериски комплекси, како и на работни хали во приватните индустријски субјекти. Територијалната противпожарна единица од Кочани го доби новото теренско интервентно возило, што го донираше Швајцарската агенција за развој и соработка. Поддршката беше во рамки на проектот за јакнување на општинските совети, што се спроведува преку програмата за развој на Обединетите нации UNDP. Донацијата е во вредност од околу 1.800.000 денари во нето износ. На промовирањето на возилото присуствуваше градоначалникот Љупчо Папазов. При тоа тој упати благодарност за донацијата и најави на тамошен ангажман на општината за подобрување на условите за работа на пожарникарите. И во оваа прилика изразувам благодарност во името на територијалната противпожарна единица, во името на општина Кочани и во името на граѓаните на општина Кочани, заради тоа што ќе имаме една можност да користиме едно современо возило со сите перформанси, со многу можности за брза интервенција. Останува како обврска на општината да го опремиме со дополнителна противпожарна опрема во делот на резервоар и пумпа кои ќе се користат за соодветните интервенции. И со планот за јавни набавки се предвидени одредени позиции кои се однесуваат за доопремување на персоналот и доопремување со опрема со која ќе ракуваат при интервенциите. Командирот на противпожарната единица Благој Паунов истакна дека таа веќе има слично возило во функција. Со набавката на уште едно, значително ќе се олесни интервенирањето на теренот на трите општини, што се под надлежност на единицата. Теренско возило, специјално противпожарно возило од марката Isuzu D-Max, последна генерација, и да се надеваме дека ќе ни служи како и претходното што го имаме, возило за планински и полски пожари, бидејќи тоа брзо стасува и секаде има пристап и онаму каде што нема пристапни патишта. Врска на општината е во следниот период да набави пумпа и резервоар како надоградба и да го ставиме во функција. Пред престојните празници, пожарникарите упатија честитки до граѓаните, но и апел за внимателност за време на празнувањето, особено при ракување со оган во затворен простор, за да се спречат несакани последици.
Доброволното противпожарно друштво од Кочани доби објект во кругот на поранешната касарна во непосредна близина на територијалната противпожарна единица. Објектот е изграден пред околу 5 децении и подолг период не се користеше, поради што е во лоша состојба. Сепак, пожарникарите волонтери преземаат активности за негово реновирање и ставање во функција, со што ќе добијат официјално седиште и простории од кои ќе можат да ги координираат активностите. Со оглед што Доброволното противпожарно друштво е здружение на граѓани и нема посебен извор на финансирање, за довршување на реконструкцијата и опремувањето на објектот се бара помош од правните и физичките субјекти во регионот. Тие можат да помогнат со парични и други средства според нивните можности. Се работи на објектот и тој е во фаза на целосна реконструкција. Најпотребно во моментот се материјали од типот на цемент, усемал, мрежа, лепак, завршни лајсни, како исто така и поликолор и некои делови на инвентар од бироа, маса, столови и слично. Тоа се моментално во оваа фаза најпотребни работи. Исто така заборав да го споменам санитаријата од вецето, значи тоа е веце шолја, едно лавабо, чешма и сето оно што е потребно за функционирање на едно веце. Без разлика дали се стопанственици или приватни луѓе што имаат вољна пред се да ни помогнат во доградба и во финализирање на овој наш дом. Покрај објектот, Доброволното противпожарно друштво од Кочани очекува да добие соодветно возило, за што веќе има најави за донирање од неколку субјекти. Поради тоа, во дворната површина кај идното нивно седиште, волонтерите веќе расчистуваат простор на кој е планирана изградба на настрешница или наменска гаража, со што ќе се обезбеди заштита на возилото. Општинската организација на СДСМ од Кочани со писмена реакција до јавноста упатува критика за донесениот буџет на општината за наредната година, при што се истакнуваат дека не се предвидени пари за нови инвестиции. Истовремено е поставено прашање дали ќе има доволно средства за да се завршат веќе започнатите проекти. Тоа што беше пракса за зголемување на капиталните инвестиции во последните 4 години, за само 2 месеца се сруши како кула од карти. Во буџетот на општина Кочани за 2022 има планирано 50% помалку капитални инвестиции од реализираните во 2021 година. Тоа значи дека освен започнатите проекти од претходното раководство, нови проекти во 2022 година скоро и да нема. За жал, политиката за рамномерен локален развој се напушта веднаш. Во буџетот за 2022 нема планирано ниту една улица во селата Тракање, Горни Подлог, Долни Подлог, Мојанци, Прибачево, Бели и Пантелеј. Ке се градат по една улица во Оризари и Грдовци, каде изведувач е избран уште пред 4 месеци од претходното раководство, а од необјаснати причини се уште не се започнати. Развојот на селата не е во фокусот на сегашното раководство. Да не заборавиме дека за само 4 години, од 2018 до 2021, се изградени повеќе од 30 улици и патишта во рурални предели. Вредноста на улицата на сегашниот претседател на Советот во Оризари, која се изгради во 2018-та, е поголема од целиот буџет за сите села во 2022 година. Во буџетот за 2022 нема планирано ниту една улица и во населбата Усова Чешма, населба во која беше евидентен развојот во последните 4 години. Нема да се гради ниту во населбата Трајаново Трло, а исто така нема пари за изградба и реконструкција на улици во Ромско Маало. Развој на инфраструктура во мало стопанство и индустријски дел никој ни не споменува. Нема планирано пари ниту за десниот крак од улицата Ленинова и се поставува прашањето дали истата ќе се заврши со потребниот квалитет. Во буџетот нема планирано ниту еден проект или активност од одржаната јавна расправа со граѓаните, па се поставува прашањето која е функцијата на јавната расправа. Како да заборавија кога пред неполни 3 месеци се ветуваа спортски сали, 2 сообраќајни моста на Кочанска река, парк на Лукобија, катни гаражи, булевари и нови сообраќајни решенија, се вели во писмениот допис од Општинската организација на СДСМ Кочани.
Редовна акција за крводарување, последна за оваа година, организираше Општинскиот Црвен крст на Кочани. Одзивот на хуманите граѓани беше солиден, со што успешно се завршува овогодишниот план за крводарителство. Акцијата во Кочани се реализираше во соработка со медицинска екипа од Институтот за трансфузиона медицина од Скопје. Во текот на акцијата крв даруваа 39 граѓани, од кои најголем дел се повеќекратни дарители. Собраните крвни единици од последната овогодишна акција за дарување крв се транспортираат во Институтот за трансфузиона медицина во Скопје. Од таму по потреба ќе се носат до сите клиники, каде што за изведување оперативни зафати се потребни дополнителни количини крв и крвни продукти. И покрај отежнатите пандемиски услови во текот на оваа година, Кочанската организација на Црвен крст спроведе вкупно 15 акции за крводарување, повеќето во сопствените простории, а дел од нив и на терен меѓу средношколците од Кочани. Активистите на Црвениот крст ги подсетуваат граѓаните дека можат да даруваат крв секој понеделник и четврток во службата за трансфузиона медицина во Кочани или пак секој последен четврток во месецот во просториите на Црвениот крст. Со тоа ќе помогнат во исполнувањето на годишниот план за крводарување.